властите кои што треба да осигураат доволни заштити за да се овозможи доволна поделба помеѓу државата и партиите, како што се бара и во параграф 5.4 на Копенхашкиот документ на ОПСО од 90-та година. Препораката додава дека одредбите може да се прошира, да се вклучи и механизам за заштита. Извештајот наведува неколку примери во поглед на линијата позади партиите и државата која што се заматува. Вчера слушнавме дека господинот Трајко Велјановски истакна 30 дена пред изборите, собранието на РМ нема да работи. Од причина за да не се случи злоупотреба на говорницата и само промоција на кандидатите кои воедно се и пратеници. Потполно истото барање го имаме и ние во нашиот предлог на изборен законник, но се однесува на членовите на влада, на владините министри и заменици министри. Би сакале и владините министри и владините заменици министри, највисоките функционери, да не можат во тој 30-дневен период да ја злоупотребуваат својата државна, односно министерска функција, исто како што тоа важи во моментов и за пратениците. Сите овие препораки што се прифатени се однесуваат на локалните избори, додека за парламентарните, за следните, за идните парламентарни избори, мислам дека ние повторно треба да седнеме и да се договориме за да ги прифатиме најдобрите стандарди. Притисокот кој се прави особено на искористувачите на социјалните помоши, на субвенциите во земјоделиите и на компаниите кои соработуваат, значи, со владата на централно ниво и на локално ниво.